Американското посочување на Рамис Мерко како коруптивен елемент од владеачката ДУИ ја направи најмолчалива токму најзасегнатата партија. Единствено министерот Јетон Шакири, без ниту еден конкретен збор, се обиде да даде генерално мислење дека ДУИ секогаш се застапувала за ветинг на функционерите. ДУИ како политичка партија секогаш била за ветинг и ДУИ како политичка партија го бара ветинго за сите функционери што доаѓаат и кои се од локално, централно и така натака. Алијанса за албанците, иако е партнер на ДУИ во власта, го поздрави прогласувањето на Мерко за непожелна личност во САД. Ова го толкува како сигнал кој има потенцијал да ја врати надежта во Северна Македонија. САД докажа дека никој не е недопирлив. Корупцијата мора да има последици, а определбите персона нон грата не се доволни, велат од Алијанса. Партијата побара Мерко веднаш да си поднесе оставка, а ДУИ да се огради од него како член на председателството. Партијата на Таравари бара реакција на обвинителството кое треба да отвори случај и да обезбеди целосна одговорност. ВМРО-ДПМН е побара ДУИ да оди во политичка пензија и да се исчисти од криминалните и корумпирани кадри. Оценува дека соопштението на State Department го потврдува она што ВМРО-ДПМН е со години го зборувала. Со години алудираме на партизација во судството која се прави од страна на ДУИ и СДС. Дуизацијата на судството допринесе кадри на ДУИ да можат да влијаат на постапки, како што се нотира и во соопштението на State Department. Ова не е прв пат нашите меѓународни партнери да ја нотираат дуизацијата на судството. Истото беше и со назначувањето на Ислама Бази за шеф на обвинителството за организиран криминал, кој беше фатен во друштво со цел врв на ДУИ, кој пред да излезат фотографиите тврдеа дека не го познаваа. Според Алтернатива се работи за невиден скандал, иако досега се знаело дека ДУИ е синоним за корумпирана партија. Рамиз Мерко е само една нишка во големата пајажина на корупцијата што ДУИ ја создаваше, извинати ве, 20 години. Сепак, зачудува фактот што МВР и јавното обвинителство уште молчат. Толку ли им вреди власта на тие луѓе што треба да се подчинат на оцените на двојката Ахмети Груби? Рамис Мерко е во политиката речиси 20 години, главно како градоначалник, но и како пратеник и министер. Неколку пати беа изразени сомневања за негово незаконско постапување, но партијата секогаш му даваше безусловна поддршка, а институциите не успеа ништо да докажат.